Државниот здравствен и санитарен инспекторат се вклучува во истрага за тоа дали имало непрофесионализам и пропусти при третманите на младите лица кои во изминатиот период почина од COVID-19 поради што беше предизвикана вознемиреност кај јавноста. Дополнително, денеска министерот за здравство Венко Филипче потврди дека бројот на смртноста на дневна основа го зголемил својот просек од 6,5 на 8 случаи дневно. Абсурдот е тоа што додека се зголемува бројот на починати, се намалува бројот на хоспитализирани пациенти. Во тек е постапка за ворени инспекцијски надзори заради вознемиреност во јавноста за последните неколку смртни случаи, особено кај четворица млади луѓе што починаа пред два дена. 29-годишната струмичанка, за 23-годишна девојка од Скопје, починатиот од Кривапаланка и други случаи. Најголемиот сомнеш во здравствените способности и третман предизвика смртниот случај на 35-годишната ресенченка, која почина пред две недели во својот дом, а таму веќе се констатирани пропусти во лекувањето. При третата посета, после еден месец од 20 мај, пристигнати биле резултатите од ПАП тестот, но пациентката не се вратила по лабораториските резултати од 13 март. А лекарката гинеколог не ги симнала од мој термин. Во присуство на инспектори од Државниот здравствен и санитарен инспекторат, резултатите се испечатени и констатирано е покачена шекер во крвта, дури 13,46 и лесно покачен тероидна жлезда. Докторката се правдала дека не знаела дека резултатите истигнуваат во мој термин и во корона ситуација, велат инспекторатот.